Министерството за образование и наука денеска го објави конкурсот за запишување ученици во јавните средни училишта во учебната 2023/2024 година. Конкурсот е достапен на веб страницата на Министерството за образование. Ги содржи квотите за запишување ученици според наставните планови и програми за гимназиско образование, стручно образование, техничко образование, четиригодишно траење, стручно образование за занимање, тригодишно траење и двегодишно траење. Потоа средноуметничко образование и средно образование за ученици со посебни образовни потреби. Пријавувањето и запишувањето на учениците ќе се врши во еден уписен рок со две пријавувања во јуни. Пријавувањето е преку електронско аплицирање на линк до порталот за електронски услуги на МОН. Како што е наведено во објавениот конкурс, првото пријавување на учениците ќе биде на 20 јуни до 24 часот и на 21 јуни до 15 часот. Ранг листата на запишани ученици ќе биде објавена на 22 јуни. Потоа ќе се доставува потребната документација до училиштата на 22 јуни од 12 до 19 часот и на 23 јуни од 7 до 19 часот, согласно изготвен распоред од училиштето. Конечната ранг листа за секое училиште со резултатите од запишувањето и слободните места, како што е наведено во конкурсот, ќе бидат објавени на 24 јуни, најдоцна до 12 часот, на огласната табла на училиштето. Второто пријавување и тестирање ќе биде на 27 и 28 јуни, а ранг листата на запишани ученици од пријавување ќе биде на 29 јуни. Во училиштата каде што ќе се пријават поголем број ученици од планираниот број, кои ги исполнуваат предвидените услови, ќе се организира квалификациско тестирање по наставниот материјал од осмо и девето одделение по следните наставни предмети: мајчин јазик и математика за гимназиско образование, биологија и хемија за здравствена струка и мајчин јазик и математика за другите струки.